охрабрувањето е дар од Бог за црквата и охрабрувањето е нешто кое што треба да користи за изградба на црквата. И ја би рекол дека без охрабрувањето кое што Бог ни го дава, некој пат директно преку Светиот Дух во нас, ама многу често и преку луѓето околу нас кои што се дел од црквата, ја мислам дека е невозможно да останеме во верата. Сами не можеме да одиме. И Божјиот дизајн за христијанскиот живот не е за сами да го живееме христијанскиот живот. И затоа Бог ни ги дал луѓето кои што се надевам дека ќе бидат тука за тебе и за мене, да ни бидат охрабрување тогаш кога ни е тешко. Без охрабрување е тешко да останеме во верата, без охрабрување е тешко да останеме во службата. Бидејќи доаѓаат напади, доаѓаат ситуации кај што ќе ни дојде преку глава и затоа Бог ни ги дал тука браќите и сестрите да речат може би знам дека ти е тешко и така натаму, ама фала ти за тоа што го правиш или се молиме за тебе, те подкрепуваме и така натаму. Без тие моменти може би ќе обстоиме во служба година, 2-3, ама до крај на животот искрено мене не ми се баш верува. Како што на некој начин како што на телото му се потребни одредени витамини за да го подигнат и да биде свежо и да функционира, така на духот му е потребно охрабрувањето. Духот кој и душата кои што не добиваат охрабрување, кога тогаш ќе бидат омалаксани, ќе бидат слаби. И се надам дека во контекстот на оваа заедница нема да дозволиме некој духовно да омалакси и да биде слаб барем од таа гледна точка. И зборувавме минатите 2 пати за охрабрувањето и нели за неговата улога, за неговата важност, колку е важно да го практикуваме во контекстот на црквата. И денес ќе зборуваме малку повеќе за начинот на кој што не само на кој што Бог нас не охрабрил, туку начинот на кој што Бог преку нас може да ги охрабри другите луѓе. Затоа што во Библијата многу често читаме, не многу често, ама често читаме дека и во Стариот, и во Новиот Завет, оние библиски ликови, библиски херои на верата кои што некој ги нарекува, имало моменти кај што биле паднати во верата. Имало моменти кај што се сомневале. Имало моменти кај што не си викале во себе: Господе, што правиш? И во такви моменти Бог некој пат директно во комуникација со нив, а некој пат преку луѓе ги подигнувал. На некој начин не секој пат им давал објаснување што прави. Знаете, некој пат кога доаѓаме кај Бог и викаме: Боже, што правиш ти во ситуацијата? Ние очекуваме одговор да ни каже што конкретно прави во ситуацијата. И некој пат Бог не ни дава одговор, туку ни кажува само: верувај ми. И тоа верувај ми некој пат пак ќе речам, ќе биде директно преку Светиот Дух кој што живее во нас, а и неретко ќе биде преку луѓето околу нас кои што ќе се јават и ќе речат: знам дека ти е тешко, или ќе не сенат и ќе не речат: знам дека ти е тешко, ама не се откажувај. Продолжи, веруваме на Бог. Тоа е охрабрувањето. Ќе се сетите минатата недела кога зборевме за охрабрувањето од библиска гледна точка, спомнавме дека во грчкиот јазик, на кој што напишан Новиот Завет, поголемиот дел од Новиот Завет, има еден збор кој што рековме, многу лесно се памти. Грчкиот збор за охрабрување е пара. И пара значи да се биде блиску до некој. Токму тоа е поентата на охрабрувањето кога зборуваме од библиска гледна точка, да бидеме блиску до оние на кои што тоа им е потребно. Сега, некој од вас може би помислија на ова, некој од вас може би не помислија, ама минатата недела нема време да го спомнам ова, ама сега ќе го спомнам да го разјасниме. Кога станува збор за охрабрувањето од библиска гледна точка, има нешто во Новиот Завет што се нарекува дар на охрабрување. Апостолот Павле во 2 посланија конкретно, најчесто во 2 посланија најмногу пишува за духовните дарови во црквата. Римјаните и Прво Коринќаните. И предпоставам сте ги прочитале, нели има различни дарови се набројуваат таму и покрај тие различни дарови апостолот Павле во 12 глава, 8 стих вика: кој има дар за охрабрување, нека охрабрува. Штом го спомнува како дар за охрабрување, значи има такво нешто што се нарекува во црквата, што се нарекува дар на охрабрување. Сега, во однос на даровите, можеби некој пат не, можеби сигурно, некој пат ќе треба малце подлабоко да навлеземе во оваа тема, ама библиски гледано, мислам дека можеме да аргументираме дека секој на новороден верник има одреден духовен дар. Некој има еден, некој има повеќе. Ама никој пат не се случило една личност да ги има сите духовни дарови. Начинот на кој што Бог ги распределува преку Светиот Дух духовните дарови во заедницата е дава различни дарови на различни луѓе.
е кога сите тие луѓе ги придонесуваат со своите дарови во заедницата, она што Павле го нарекува во Коринќаните е имаме едно тело, кај што секој си е одреден дел од тоа тело и секој си врши таа функција која што има како дадено од Бог како духовен дар. Сега прашањето се поставува. Нели, зборувавме за охрабрувањето мината недела, зборуваме сега за охрабрувањето и мината недела читавме стихови кај што пишува дека треба да се охрабруваме едни со други, а прашањето е дали мора да го имам дарот на охрабрување за да ги охрабрам луѓето околу мене. Затоа што, нели, Павле вика, ако има некој дар на охрабрување, нека охрабрува. И сега некој може би ќе го прочита овој стих и ќе рече, знаеш што, јас немам дар на охрабрување. Прашањето е дали тоа не ослободува од повикот на пар, да бидеме близко до некој. Мислам дека одговорот е не. Одговорот е не, затоа што ја би рекол дека тие луѓе кои што го имаат дарот на охрабрување, многу лесно им иде охрабрувањето. Значи ти не мора некој да му речеш охрабри го тој кој што е паднат. Него одма ќе му текне. Зошто? Бидејќи тоа му е духовен дар. Тоа му е примарниот повик кој што Бог му го дал. Сите ние кои што другите, не сите ние, ама другите ние кои што го немаме тој дар, некој ќе треба од време да потикнува, да ни рече, знаеш што, библиски повик е да го охрабриш тој кој што е паднат. Тој кој што го има дарот, не мора воопшто да му кажеш, знаеш што треба да прави. Тука му гори во градите да отиде и да охрабри некого. Ние кои што го немаме тој дар, сепак сме повикани да го правиме тоа. Зошто? Затоа што иако Павле во 12 глава 8 стих Римјаните пишува кој има дар на охрабрување нека охрабрува, во други посланија, нели минатата недела читавме прво Солуњаните 5 глава 11 стих што пишува Павле повторно вика охрабрувајте се едни со други. Сега, дали само тие што го имаат дарот треба да охрабруваат или сите треба да се охрабруваат? Ја мислам дека сите. Затоа што иако можеби го немам дарот, тоа не значи дека Бог не ме повикува на блискост. Повторно, многу е важно да го имаме на оригиналното значење на зборот. Блискост, да бидам близок до оној на кој што тоа му е потребно. Сега, има многу начини на кои што предпоставам ако седнеме сега да разговараме, да се отвориме, да направиме отворена дискусија за тоа како Бог ве охрабрил, верувам дека прво секој од вас има сведоштво за охрабрување и верувам дека најчесто ќе бидат различни сведоштвата. Некој ќе рече еднаш една личност се молеше за мене и тоа ме охрабри. Некој ќе рече еднаш една личност дојде и седна кај мене и збор не кажа, само ме слушаше што имав јас да кажам и тоа ме охрабри. Некој ќе рече некој дојде и ме искара и ме соочи со вистината и тоа ме охрабри да одам по Божиот пат. Значи има различни начини на кои што Бог не охрабрува директно преку Светиот Дух, ама и преку луѓето. И сега ќе зборувам повеќе денеска за начини на кои што Бог преку нас може да ги охрабри другите. Ќе зборувам за 3 начини и сите 3 почнуваат на иста буква, така да се надам дека ќе ви бидат лесни да ги запамтите. И првото е преку заедништво. Во посланието до евреите 10 глава 24 до 25 стих има еден стих кој што многу често го користиме за да ги потикнеме луѓето да не изостануваат од богослужби. Мислам дека еден од ретките стихови во Библијата каде што јасно пишува дека христијаните се повикани да не изостануваат од богослужбите. И вика вака и да бидеме внимателни еден кон друг, да се потикнуваме кон љубов и добри дела, не изостанувајќи од собранијата како што некои имаат обичај, туку да се охрабруваме еден со друг и тоа толку повеќе колку што гледате дека се приближува судниот ден. Нема ништо лошо во тоа да го користиме овој стих, нели, за да им кажеме на луѓето, знаеш што Библијата повикува дека те повикува на заедништво со браќите и со сестрите, не те повикува на онлайн заедништво. Ајде, кога беше време пандемијата, кога имаше пандемија, кога имаше карантини, не можевме да излеземе, онлайн заедништво не беше единствената опција. Ама во време каде што сега веќе можеме слободно да се движиме, Библијата и како веќе со години, 2000 години речи назад не вика, ако можеш, биди дел од заедништвото. Ама многу важен момент е тука кај што вика 25 стих, туку да се охрабруваме еден со друг. Еден од ефектите на библиското охрабрување, на библиското заедништво, треба да биде охрабрувањето. Да, кога се собираме заедно, е време на разговор, е време на споделување, е време на молитва, е време на славење и сето тоа, но
исто така треба да биде време на охрабрување. Ако се собираме заедно и охрабрувањето ни фали во тоа што го правиме, тогаш мислам дека има некоја фалинка, ако можам така да кажам, во контекстот на црквата и во контекстот на заедницата. Охрабрувањето е она кон кое што Бог не повикува. Таму каде што е собран Божиот народ, таму, покрај другото, треба да има и охрабрување. Сам предпоставам дека некој од вас ќе си рече, знаеш што, не секоја недела ми е недела во која што јас сум кузна колку охрабрен од тоа што се случува во црква. Океј, ако е така, не викам дека не е така, ама тоа е нешто на кое што пак повторно ние со Божја помош, со Божјо водство ќе треба да работиме. Времето кое што го поминуваме заедно, кога ќе дојде човеков дека да излезе и да рече, можеби неам решение за сите проблеми од како си излегов од оваа црковна зграда, ама имам поинаква перспектива. Знам дека има луѓе кои што се тука за мене, знам дека има луѓе кои што може да се молат и ќе се молат за мене, знам дека има луѓе кои ќе им се пожелам, ќе им кажам, ова е мојот проблем, нема само да речат баш ми е жал и ќе се отидат дома и ќе се терат со своите животи, туку ќе речат не знам како да ти помогнам, ама барем можам да се молам. Затоа ќе зборам малце повеќе, ама и тоа може да биде охрабрување. Многу често е охрабрување. И тоа треба да биде една од целите на нашите црковни собирања. Целта на нашето црковно собирање не е само да биде црковно собирање во стилот на што правите во црква, слушаме проповед. Па шо? Ако таа проповед, или ако тоа славење, или ако тоа заедништво не биде за охрабрување, не биде за блискост, да знам дека другите се блиски до мене, во моите маки, во моите предизвици, во моите стравови, имаме проблем кој што треба да го решиме. Не викам дека е крај на светот, ама има нешто на кое што заедно треба да работиме. Ама охрабрувањето доаѓа нели во контекст на заедницата, за тоа зборам нели за нешто, не изостанувајте од заедничките собори, охрабрувајте се едни со други. Ама исто така доаѓа тогаш кога не сме собрани да пееме песни и да се молиме и така натаму да слушаме проповед, туку некој пат ќе се видиме еден на еден. Дури ја би рекол дека многу често така доаѓа охрабрувањето. Некој пат ќе дојде некој ќе те посети, некој пат можеби ќе ти се јави или ќе ти пише и Бог и на тие начини не охрабрува нас денес. А тоа што знаеш дека има некој тука за тебе. Во книгата Проповедник 4 глава царот Соломон не потсетува на еден многу важен принцип. Тој принцип мислам сите го знаеме, а повторно добро потсетување вика на двајца им е полесно отколку на еден човек. Што вика, ако е сам човек и ако падне, кој ќе го подигне? И се некој рече, добро, ако сум сам, јас ако паднам, ќе си станам сам. Нели? Ама друго е кога имаш некој да те подигне. Јас знам, нели, кој имав повреда во декември на коленото, кога ми се случи тоа што ми се случи, значи ја не можев сам да станам. Мораше некој да ме фатат за мишка другарите и да ми изнесат надвор од теренот. Некој пат е така, некој пат можеби ќе падне сам и ќе речеш, добро, ќе станам сам. А има моменти кога се зборам за во духовната сфера од животот, кога што ќе паднеш и буквално некој пат рече се ќе биде невозможно да станеш сам. Затоа Бог ни го дава заедништвото. И затоа тоа е нешто на кое што треба да размислуваме и треба да верувам дека треба да работиме повеќе на тоа. Не се наши сили, не можеме ние сами да го направиме тоа, ама треба да работиме во однос на тоа да бидеме блиску тука за оние кои што тоа им е потребно. Некој пат, кој што кажав, нема да биде кузна што ќе направи за другата личност, некој пат ќе биде само ќе отидеш и ќе слушаш. И Бог ќе охрабри таа личност, бидејќи знае дека има некој кој што тука е за да слуша и да рече, има некој кој што се грижи за мене. Има некој кој што ме слуша саат и пол да зборам и ништо не звуцна, зошто? Пошто му е гајле за мене, се грижи за мене. Тоа е првиот начин на кој што Бог може да ги охрабри другите преку нас. Значи, првото е заедништво. Второто се зборовите. Изреки 25 глава. Всушност во изреки многу често се обработуваат зборовите како тема. И во изреки 25 глава, кај беа изреките? Во моја Библија нема изреки. Тука некаде се. Значи, една работа е нели да бидеме тука за луѓето, значи заедништво, да бидеме присутни, тоа е присуството кое што го имаме за оние кои што им е потребно кога им е тешко. Ама самото
присуство некој пат може да биде добро, некој пат може да биде за лошо, ако не внимаваме што излегува од нашата уста. Сетете се на пријателите на Јов. Пријателите на Јов, кога слушнаа дека на Јов му е тешко и дека минувани сите тие макини кои што минал, отидоа, го посетија и вика, доста неколку денови седеа и збор не кажаа. А отворија уста, почнаа да кажуваат работи кои што не му беа за изградба на Јов, за да го охрабрат во тој момент, туку почнаа да зборуваат работи кои што, ако може да кажеме, го дотепаат човекот. На сите маки што ги имаше, уште поише проблеми на некој начин со тоа што му вика, ти мора да си крив, Бог мора да те казнува за тоа што ти се случува и така натаму. Тоа беше начин на кој, тоа беше ситуација во која што зборовите на луѓето, иако беа тука присутни, речеш, тоа е знак на љубов, дошле луѓето да му покажат почит и да бидат тука со него, ама сепак поради нивните зборови, тоа што дојдоа не се покажа баш за добро. Не му направи некоја услуга на Јов. 25 глава, изреки 11 стих, вика: зборовите кажани во право време се како златно јаболко во сребрена кошничка. И сега речеш, какви златни јаболки, какви сребрени кошници, што има ова врска со нас денес? Поентата има вредност. Злато и сребро имаат вредност. И злато и сребро, златно јаболко, збориме за нешто кое што многу вредно, многу тешко, ќе речеш и ова ми, некој кој би го видел, ќе би рекол ова е нешто многу вредно. Кога ќе дојде некој да ти каже прав збор во право време, токму тоа го добиваш од Бог. Ко златно јаболко во сребрена кошница. 15 глава 4 стих вика: благиот јазик е дрво на животот, а па косниот е рана за духот. Кога имаш богоугоден јазик, тоа може да биде дрво на животот за луѓето. Тоа биде нешто, може да биде нешто кој што ќе ги охрабри, ќе ги освежи. Вика, кога имаш пакосен, кога одиш само и зборуваш што ќе ти дојде прво на памет, може вика да нанесеш рана на тој кој што го слуша тоа. 12 глава 18 стих. Вика, јазикот на безумните нанесува повреди, а јазикот на мудрите исцелува повреди. Јасно е од овие стихови, нели, во кои што ги читаме во изреки, дека во зборовите има голема важност. И неретко Бог, јас знам лично, може да посведочам дека многу често кога сум бил паднат во животот, Бог ги користел зборовите на другите луѓе за да ме подигне, за да ме охрабри, за да знам дека има некој тука кој што е блиско до мене, знам дека ова низ кој што минувам, не го минувам јас сам. Тука има некој кој што може да ме подкрепи. И многу добар пример за важноста, за силата на зборовите се новозаветните посланија. Новозаветните посланија всушност се писма кои што се пишани до луѓе на кои што им било покрај другото потребно охрабрување. Не знам, да го земе на пример посланието на апостол Павле 2 до Тимотеј. Тимотеј бил релативно млад човек, ние го обработувавме со младите, го завршивме минатата или предмината, не знам која беше. Ама двете посланија кои што Павле му ги пишува на Тимотеј, му ги пишува на млад човек, некој вика дека бил пастор, некој дека само бил водач во црквата, на млад човек кој што се соочувал со сериозни предизвици во службата во Ефес. И може би Тимотеј на моменти си викал, што правам јас овдека во оваа црква да му служам на Бог, преку глава ми е цело време има напади, цело време има притисоци, си имам проблеми со лажни учења и може би се наоѓал во таква ситуација. И Павле му пишува, му вика: не дозволувај никој да те презира ради твојата младост. На почетокот од посланието во првото му вика: те остави во Ефес за да им кажеш на тие што шират лажни учења да престанат да го прават тој и да почнат да се занимаваат со вистинската наука. Целото послание, прво Тимотеј, иако Павле не пишува ова послание, ти го пишам за да те охрабрам, кога ќе видите целото послание, и прво Тимотеј, и второ Тимотеј, е охрабрување од повозрасен човек за помлад човек да продолжи да му служи на Бог. Некој пат ќе биде обратно. Некој пат ќе ти прати Бог некој кој што е помлад од тебе и ќе ти рече: продолжи да му служиш на Бог. Продолжи да му веруваш на Бог. Направи го тоа што е правилно во ситуацијата, без разлика што другите ќе речат за тоа што ти за твоите постапки. Има еден многу интересен момент во однос на охрабрувањето кој што Бог им го дава на другите преку нашите зборови, а тоа е дека некој пат ќе се случи болката низ која што си поминал во животот да биде на некој начин платформа која што Бог ќе употреби
за да им даде охрабрување на другите кои што во моментот минуваат низ исто такво нешто. Некој пат ќе се случи си искусил нешто во животот, било тешко, било болно, ама преку тоа си пораснал, си научил нешто повеќе за Бог. И Бог ќе ти даде токму таква личност, која што моментално минува низ тоа, и ќе ти рече, не и треба охрабрување. Се сеќаваш што ти дав јас преку другите луѓе кога ти минуваш низ тоа? Да, Боже, се сеќавам, фала ти за тоа. Супер. Сега, тоа што го доби од другите, е тоа кое што треба да го даеш на другите на кои што им е потребно. Во Стариот Завет многу често го гледаме тоа. Во Новиот Завет го гледаме тоа. Всушност, посланието кое што апостолот Павле му ги праќа на Тимотеј и му вика, држи се за здравото учење, не се откажувај, иако има притисоци, продолжи да проповедаш. Проповедај и во време и во невреме, се сеќавате на тие стихови. Сето тоа е она кое што апостолот Павле го искусил на своја кожа. Го искусил на своја кожа, Бог го охрабрил во тие моменти и на некој начин кога му го праќа посланието на Тимотеј, двете посланија, му вика, еве тоа што Бог ми го даде, оно охрабрување, кога ми беше тешко. Павле, кој што го тепале, го каменувале, кај да отидел во било кој град, имало опозиција. Се вика, Бог ми охрабри мене во тие моменти. Како можам јас да го охрабрам Тимотеј во истите работи со кои што сега он се соочува во моментот? Сега, тоа не значи дека ако не си поминал нешто во животот, некоја одредена болка, дека Бог нема да те исползува да охрабриш одредена личност која што минала низ таа иста болка. Она што е многу важно, верувам, во однос на зборовите, во однос на охрабрувањето кое што Бог им го дава на другите преку тоа што излегува од нашата уста, е едноставно да бидеме отворени кон Бог и да речеме, Боже, знам дека на оваа личност е тешко, јас врска немам што да кажам, ама ти знаеш што е потребно. Гледам дека во голема мака некој пат ќе има можеби ќе некои финансиски проблеми кои што ти и да сакаш не можеш да ги покриеш, не можеш да помогнеш во тоа. Ама некој пат Бог можеби само преку збор ќе утеши таа личност. И многу е важно да дојдеме кај Бог со она молитва да признаеме дека не знаеме што да кажеме, ама Боже, ти кој што ги познава срцата на луѓето, ти знаеш што и треба на таа личност. Во Псалм има тука еден псалм има запишано 19:14. Многу ми се допаѓа оваа молитва и верувам дека ако почнеме да молиме секој пат кога ќе видиме дека некој му е тешко и му треба утека, верувам дека Бог ќе действува преку нашите зборови. Псалм 19:14 вика: нека зборовите на мојата уста и помислите на моето срце бидат угодни пред тебе. Нека зборовите на мојата уста и помислите на моето срце бидат угодни пред тебе. Следен пат кога ќе се види со некој кој што знаеш дека му е тешко во животот, пробај моли оваа молитва. Не мора да знаеш кај се наоѓа Псалм 19:14, ако ја запамтиш, убаво за тебе. Нека зборовите на мојата уста и помислите на моето срце бидат угодни пред тебе. Господи, ќе се видам со оваа личност и тоа што ќе го кажам, тоа што ќе го помислам за неа, нека биде угодно за тебе. Нека биде угодно пред тебе. Јас верувам дека кога ќе одиме со таков став, дека Бог ќе ги охрабрува другите преку нашите збори. Не дека ние нешто ќе охрабрува, Бог ќе го направи тоа преку нас. Значи имаме заедништво, имаме зборови, значи средства преку кои што Бог ги охрабрува другите. И третото е застапништво, односно застапнички молитви. Добро е да ги посетиме другите, добро е да им се јавиме ако не може да ги посетиме, добро е да им кажеме нешто, да ги охрабриме и да речеме не се откажувај, се молам за тебе, или не се откажувај, да му цитираш некој стих, бидејќи во однос на зборовите нешто кое што не го спомнав е важно дека кога збориме за охрабрувањето кое што доаѓа преку зборовите, не зборуваме само за тоа што излегува од мојата уста, туку зборуваме за тоа што за Божјиот збор. Тоа се однесува на Божјиот збор. Најмногу охрабрување ќе ни дојде преку Божјиот збор. Ја може што сакам да кажам, ама најдоброто охрабрување за тебе ќе дојде преку тоа што можеби ќе ти цитирам некој стих, можеби ќе споделам некоја полука која што мене Бог ми ставил на срце и тоа покрај другото ќе биде начин на кој што Бог ги подига другите. Значи имаме заедништво, зборови и третото е застапништво, застапнички молитви. Океј да ги посетуваме другите, океј да споделиме нешто со нив, ама оно што го разграничува охрабрувањето кое што се случува од христијани и охрабрувањето кое што се случува од луѓе од светот е тоа што христијаните како свој ресурси имаат молитвата.
И ако дојдам јас само и те посетам и ти кажам 2-3 збора кои што ќе те подигнат, па може и твој другар од светот да го направи тоа и да ти рече, ајде не се грижи, ќе средиме работове и ќе биде во ред. А тој што од светот нема да дојде да рече, ај ќе се молиме заедно за оваа работа. Молитвата е ресурс кој што јас сум првиот кој што ќе речам не го користам толку често колку што треба да го користам. Ама ако не го користиме, многу безумно се однесуваме. Бидејќи не е само си разговараш со Бог. Ова е Боже, јас се застапувам за личноста. Ја барам за таа личност, ти да го даеш тоа кој што во моментот е потребно. И кога збориме за примери од Светото писмо за тоа колку е важна молитвата, за да се охрабрат оние кои што се паднати, кои што живеат во страв, кои што живеат во паника, кои што се загрижени, има еден пример во Стариот Завет. Во Стариот Завет во Второ Цареви 6 глава. Пред неколку години проповедав на овој настан, за овој настан. Ама ми еден од омилените настани во Стариот Завет. Второ Цареви 6 глава. Се обработува случката кога пророкот Елисеј заедно со неговиот помошник се наоѓаат во шаторот таму кај што живееле, во куќата кај што живееле, и одеднаш пристигнува многу бројна непријателска војска околу нив. Зошто? Бидејќи царот на таа непријателска војска сватил дека Бог му ги открива на Елисеј неговите војни планови. Елисеј му ги кажува на царот на Израел и никако не може да го победи непријателската војска, никако не може да победи израелската војска. Кај е проблемот? Проблемот е во Елисеј. Он ги знае војните планови на царот, на непријателот. И непријателот праќа голема војска и вика вака: кога изутрина прислужникот, односно помошникот на Божиот човек на Елисеј стана и излезе, војската со коњи и коли беше околу градот. Помошникот му рече: тешко господаре, што да правиме? Тој одговори: не плаши се, зашто оние што се со нас се повеќе од оние што се со нив. Сега најверојатно помошникот си вика: што трескаш глупости? Како оние што се со нас се повеќе од оние што се со нив? Гледај колку војска има овдека. Ама еве го моментот на застапничка молитва. Еве што може да направи молитвата. Некој пат ние многу сме ајде, ја конкретно, може би за вас, некој од вас не е тоа проблем, ама сакам да ги убедам луѓето со зборови во одредена ситуација. Да им покажеш нешто, изборуваш и никако не успева. И Елисеј пробал, му рекла: уживај, не се плаши, тие што се со нас се повеќе од тие што се со нив. Овој човек не сваќа. И кога луѓето некој пат не сваќаат со збор, не е поентата уште повеќе да зборуваме, да ги убедуваме, туку поентата е да отидеме на молитва. И вика Елисеј му се помоли и рече: Господе, отвори му ги очите да види. И Господ му ги отвори очите на помошникот и тој ја виде целата гора полна со коњи и огнени коли околу Елисеј. Човекот испаничен, човекот живее во страв, загрижен на некој начин, што ќе правиме, толку многу луѓе дошле за да не заробат, за можеби да не погубат. Елисеј му вика: уживај, има со нас поише, овој не сваќа. Елисеј се моли. И тука е важноста на застапничката молитва. Нешто кое што Бог го потребил за да му помогне на овој човек да согледа реалноста таква каква што е. Да согледа некои духовни вистини кои што не се гледаат со природни очи, не се гледаат што рекли ние со голо око, туку се гледаат со очите на верата. Ова е многу важно. Тогаш кога сме тука за луѓето, тогаш кога сме, како што реков претходно, значи имаме заедништво, тука сме за нив, зборови, им објаснуваме, сакаме да ги охрабриме, ама да не ги застанува и застапничката молитва. Ако застанува застапничката молитва, тогаш губиме нешто многу скапоцено. Едната на Бог му е мило кога се молиме едни за други. На Бог му е мило кога има вакви молитви, како Елисеј што се молил за помошникот. На Бог му е мило кога ќе речам: Боже, или кога некој ќе рече за мене, кога сум паднат, ќе рече: Боже, отвори му ги на Никола очите да види што се случува во оваа ситуација. Да не го гледа само проблемот, да не гледа само болката, да не го гледа само заморот, да не гледа само емотивната истошност, туку отвори му ги очите да го види тоа што ти моментално го гледаш.
Не мора да сме кузне колку вешти во своите зборови кога доаѓаме кај Бог во молитва. На Бог не паѓа на елоквентност. Туку на Бог му е важен ставот на срцето. Дали навистина сакам оваа личност да напредува, дали сакам да биде охрабрена. И кога го зборам ова, сакам да кажам дека ова не е нешто кое што јас сега сум го научил, па сега јас ви солам памет како треба да го правите. Мене многу тешко ми оди ова. Застапничката молитва многу тешко ми оди. Се нема да прашувам тука луѓе јавно да кажуваат, ама вие кои што сум дошол кај вас дома да ве посетам, кажете ми колку често сум рекол ајде да се молиме. Многу ретко. Многу ретко, скоро никој пат. А да збориме, ќе останам саат, 2-3 ќе збориме, ама да се молиме, не баш. И додека се спремам за оваа проповед, Бог ми вика, да, стварно, треба да им кажеш на луѓето за ова, ама треба и сам себе да се поучи за ова. Кога ќе бидеш тука во заедништво, кога ќе бидеш тука да споделиш некој збор со луѓето, биди тука и да споделиш некоја застапничка молитва заедно со нив. Во 1 Самуил 12 глава, нема да го читаме текстот, ама во 1 Самуил 12 глава, го има оној настан кај што израелците бараат цар и Самуил им дава цар, и на некој начин Самуил се збогува со нив со зборовите далеку да е од мене да престанам да се молам за вас и да се застапувам за вас. Дури таму вика далеку од мене да сгрешам пред Бог на тој начин што ќе престанам да се молам за вас. Не дека Самуил се молел од страф кон Бог, ама верувам дека ова е многу добар пример за тоа како треба да гледаме на молитвата. Молитвата е само на некој начин вика тоа е момент кај што има цар, нели, добива цар и на некој начин се момент на транзиција. Имале претходно судии кои што им биле тука главни во царството и викаат не, ние сакаме во помеѓу нацијата и викаат не, ние сакаме цар и окей, Бог вика ако сака цар, дај им цар. На крај испадна дека царот не беше баш многу добра опција за нив, ама само покрај тоа што го отфрља на некој начин вика не сакам да сгрешам пред Бог на тој начин што нема да се молам за вас. Тоа е многу добар став кон молитвата. Кога некој ќе ми рече брат, тешко ми или така натаму или не мора некој пат некој не мора да каже тоа, некој пат го гледаш кај човекот. Речам да одам со тој став далеку да од мене, да сгрешам пред Бог на тој начин што ќе заборавам оваа личност во молитва. А колку пати се случило, кога некој ќе каже тешко ми е моли се за мене, јас ќе пишам или на интернет или што, важи ќе се молам. Не дека се молам. Не дека намерно не се молам, ќе заборавиме. Затоа е добро, земи запиши некаде, пиши во телефонот, имаме белешки во телефонот. Отвори, пиши. Моли се за таа и таа личност. Имав еден пријател порадно кој што некој му речеше моли се за мене, дури кога беше онлайн, ќе напишеше молитвата на чет и ќе му пратеше на тој што бара молитва. Да знае дека во моментот некој навистина го мисли ова, иако е напишано на чет, не е дека сега во онлайн свет сме, па сега можеме и молитви на чет да се пишуваме, ама поентата беше не можеме да се чуеме, не можеме да се видиме, ама сакам ти кажам дека ова што ти го пишам како порака е тоа кое што го молам Бог за тебе во моментот. Дава ја застапничката молитва тогаш кога другите ја бараат. И дава ја застапничката молитва тогаш и кога другите не ја бараат. Некој може би од гордост или од срамке нема да ти рече моли се за мене за таа и за таа работа. Ако знаеш дека има нешто, сепак моли се, без разлика дали бара или не бара од тебе. Тоа ти е помеѓу тебе и помеѓу Бог, другиот секако нема да чуе таа молитва ако не сака. И во 2 Коринќаните 1 глава 4 стих, апостолот Павле вика Бог нас не охрабрува, или некој преводи викаат не утешува, вика Бог нас не охрабрува со секој охрабрување или со секоја утеха, за и ние да можеме да им го дадеме на другите тоа што Бог нас ни го дал, буквално. И тоа е целата поента на охрабрувањето. Сети се што е тоа што Бог ти го дал низ годините, тогаш кога ти било тешко. Некој пат пак ќе речам било заедништво, некој пат било зборување, некој пат било застапништво. Сети се на тоа и покрај тоа што треба да бидеме благодарни на Бог за тоа што ни го дал тогаш кога ни било потребно да не охрабри. Поентата на охрабрувањето е тоа што си го примил, дај го на тој кој што му е потребно во моментот. И она што многу треба да го имаме во однос на заедништвото, зборовите, застапничките молитви е дека овие работи не се магични формули кои што ако ги направиш овие 3 чекори,
по автоматизам другиот ќе биде охрабрен и ќе биде утешен и ќе биде подигнат и веќе нема да биде во истата состојба како претходно. Не. Да не забораваме дека и другиот има слободна волја. Ти можеш колку сакаш да го посетуваш, колку сакаш да му збориш, колку сакаш да се моли за него, ако другиот не сака да се промени, нема да се промени. Не значи дека треба да престанеш да ги правиш овие работи, ама чисто да си бидеме јасно дека ова не е 2+2 еднакво на 4, дека секој пат ќе биде тој резултатот. Ама ако сакаме да ги охрабриме луѓето од библиска гледна точка, ова е, би рекол, единствениот начин како да го направиме тоа.